Центар за управління со кризиво, координација со службата за итна помош, Центарот за јавно здравје, здравствениот дом и локалната самоуправа во Прилепскиот дел на Мариово организираше акција за превентивни здравствени прегледи на жителите, на кои им беше укажано да ги направат подготовките за предстојниот зимски период. Предупредувањето за обезбедување резерви од огрев, храна за себе и за стоката, како и лекови е повеќе од потребно за да не се повтори зимата 2011-2012, кога поради снежните врнежи, полчиште подолг период беше отсечено и се у хеликоптер се вршеше дотур на храна и лекови. Екипата ги посети жителите во Бешиште, Полчиште и Витолиште. Освен во Витолиште, каде од понеделник до петок има лекар, во другите две населени места нема здравствена заштита, ниту пак има од каде да се купи лек, велат мештаните. Укажуваат дека животот на село е тежок, уште потешко е кога до овие рурални средини нема пристапен пат. Се жалаат дека немаат вода, не гледаат телевизија, а се потешко се воспоставува телефонскиот контакт. Задоволни се сепак што барем за миг не се заборавени и порачуваат дека вакви превентивни прегледи и посети треба да има што почесто. Добро, вака дидите и дима собрание, сете да дојдат да се видиме. Иначе кајте и видиме долна малци ние. Супер е, ова треба да се спроведува, ама понабргу да биде. А пред макарно е сега што дошле, ама сака многу пати. Не еднаш. Многу добро, одлично е, како да не. Да. Ко не посетивте и нас, никој нема за живи да не види кај сте. Сака секоја неделе на овие луѓе. Треба да се спроведуваат што е можно почести, оти ние дури да одиме. Ние сега се приспособивме, меривме, ама не бива. Одма докторите ми кажа, а ти многу знаеш да мериш. И точно е, јас имам друга струка, тоа не ми е струка. Па добро е, оти да не е. Ба како кој ќе дојде, повеќе и луѓе ќе има и за нас е порно, дали сме здрави, дали не. Акцијата си е добра, мило ми е вака што не проверујат. Ние со страх живееме овде. И ако имаш висок притисок, нема кај да го мериш. И ако имаш шеќер, нема кај да го мериш. Вака е многу убаво за нас. Ама тоа е. На село опасен живот. Едноставно, велат тешко е да се живее на село, особено кога се работи за луѓе во подминати години и товарот од староста го носат сосема сами, без друшка, препуштени се сами на себе. Освен кога идеше докторот од порано, немаме доктор. Таа една идеше, патот не чинал, колата не си ја крша, не иде повечко. Витолиште оде, вамо не иде. И сега ние на милост и не милост не оставени. Ние за едно апче не можеме од кај да се земеме, па ни превоз имаме. Ни вода, ни струја, ни пат, ни ништо, ич. Остајни на милост и немилост. Ти не ве гледате со патот, сме лоши, со телевизијата, но сигнал пишува, бели ќе слушнат некој да пуштаат сигнал. Телевизија немаме. Обште, прва програма, никако. Втора, Собраниският канал сега, кој се соберат, до сега нема. Од 12 сатот почнујат. Телефонна, 5 пати вчера ми се јави од пошта, не работат телефоните, не работат. Бабо, да си купиш фиксен телефон. Ми јас ако може да купа, тебе не те се јавам, вела. Шо имаме едно комбе денеска, тројца лоје ќе со него. Еден ден оди, два дена не оди. Сеа си носим од прип со колите. Наши коли имам и да ти дадам. Тие шо имат куќи и си месат, ни од прип не носат. Не продани, нема ништо, ни тоа тури, ништо нема. Се тоа пусто. Во пусто се во наше, нема што. Остараме тие веќе, што не примаат за град. За нас нема живот овде повеќе. Колку овде седиме повеќе, мака тргаме. Тоа е сам се пера, сам лепси меса, се сам. И тежок живот, може да реча. Јас парно си замина. Една душа суб. Од домен моди лес. Акцијата со стручни лица и надлежни институции за превентивните прегледи и предупредувањето беше во координација на Центарот за управување со кризи од Прилеп. Значи ова е превентивен преглед, денес каде посетиме луѓето, се очекува значи зимен период да му кажеме дека треба малку и резерви на храна, нешто да се набава за зимскиот период, како сточарите, така и луѓето што се овде, бидејќи ја малку кажа и самите дека нема ни продавница, нема ни други објекти, како да помина зимата.
Целта е да се извршат превентивни прегледи кои се состојат од мерење крвен присок, мерење шеќер во крвта, давање здравствени совети за начинот на исхрана, примање на терапија и така натаму. Во овие три горе споменати населени места живее малобројно возрастно население, некаде просекот од 70 години па нагоре. Сите овие села сеќам малку се заборавени, населението во овие места е малце заборавено, тоа поради возраста, поради непристапниот пат и поради немање здравствена заштита не може дојде до градот Прилеп да ги изврши неопходните контролни прегледи, па затоа тука сме ние, удината медицинска помош како дел од центарот за управување со кризи, во нивните активности да извршиме барем дел од здравствената заштита нивна, да им помогнеме, да им укажеме, што треба да преземат понатаму. Теренот е доста тежок, поготово во зимски услови, значи се соочуваме стварно со големи проблеми, непрооден пат. Витолиште е значи малку подруго, затоа што подостапно е, но Полчиште, Бешиште, Чаниште, Дуње, мислам дека треба да се стори нешто, значи многу тешки условима, а патуваме со обично, значи лека кола Југо и не можеме да бидеме нонстоп присутни на тие отежнати терени. Да, почесто треба да има вакви акции, мислам дека најмалку 6 до 7 пати во годината. Во друштво со учесниците на акцијата, денот им беше исполнет на жителите кои си проверија притисок шеќер во крвта, ги слушнаа советите на лекарите и другите надлежни пред престојната зима. Новиот ден минува пак по старо, со секојдневните проблеми и тешката живеачка обременета со тежината на годините што ги носат.